Новата генерација на атрактивниот SUV на Opel, Grandland, веќе е во Македонија и достапен на нашите купувачи. Овој автомобил минатата година на манифестацијата Златен волан 2024 се захити со титулата најдобар автомобил под 50.000 евра. Новиот Grandland е долг 4,65 метри, широк 1,93 и висок 1,66 метри, што го прави сосема практичен семеен автомобил со кој можете да се возите во градскиот метеж, но и на подолги патувања. Новиот адут во перјаницата на Opel можете да го добиете како целосно електричен, хибриден или плагин хибриден модел. Електричниот Grandland со батерија од 73 киловат часа помеѓу две полнења нуди автономија од 523 километри. Grandland Electric GS, опремен со батерија со моќност од 83 киловат часа, ќе може да понуди автономија од 582 километри, а со најавената батерија од 97 киловат часа, со Grandland ќе можете да минувате до 700 километри. Дополнително, самиот процес на полнење на батериите од 10 до 80 проценти на било која јавна станица за брзо полнење ќе биде за помалку од 30 минути. Од друга страна, Grandland плагин хибрид моделот, според направените тестирања, нуди автономија од 897 километри со полн резервоар гориво и полна батерија. Експертите од Opel ја информираа јавноста дека направиле тестирање на Grandland плагин хибрид во нормални услови на возење во месец јануари, на дневна температура од 11 степени Целзиусови, инаку официјалното тестирање се врши на температура од 23 степени, и со зимски гуми од 19 инчи. Со просечна брзина од 80 километри на час и со полн резервоар и полна батерија успеале да поминат 1115 километри. Од овие 1115 километри, околу третина, тоест 380 километри, била помината само со струјата од батеријата, што значи дека третина од вкупната делница била помината комплетно на струја и без никакво загадување на воздухот. Врз база на овие податоци од Opel тврдат дека Opel Grandland плагин хибрид е одличен избор на сите физички и правни лица, кои во дневните возења во град и на помали дистанци ќе може да возат само на струја, а притоа со помош на горивото ќе можат и комфорно, без никаков страв, да тргнат и на подолги меѓуградски патувања. Во поглед на опременоста, новиот Grandland нуди автоматски темпомат или круз контрол со Stop and Go функција, систем за препознавање на сообраќајни знаци, интелигентен систем за прилагодување на брзината, итно сопирање во случај на опасност од судар. Паркирањето е многу лесно со задната камера која има функција на автоматско чистење и IntelliVision камера со 360 степени. Промовиран е и специјалниот IntelliLux HD систем на предни светла кој е составен од 50.000 елементи. Овој интелигентен систем, благодарение на камерата, го анализира сообраќајот пред вас и веднаш кога приоѓа или ве разминува возило од спротивна насока, ги соборува долгите светла, со што го штити другиот возач од заслепување. Во интериерот, за подобар комфор во возењето, промовирани се и специјалните ергономски седишта со прилагодливи странични перничиња. Сите материјали во интериерот се направени од рециклирачки материјали и без употреба на хромирани елементи. За забава при возењето се грижи големиот централен дисплеј, кој може да биде 14 или 16 инчи, а зад воланот е сместен дискретен инструмент кластер кој е целосно дигитален. Цената на новиот Grandland кај нас почнува од 33.000 евра. сѐ што вози работи подобро со Ликви Моли. Моторни масла и адитиви, произведени во Германија.